Маски да ставиме. Висар Муслију, добре дојде во студио 10 од Амстердам вчера се вратив, така да сте. Да, фала за поканата. Топ, фала. Се одморивте малко? Па, малце уморни сме, тоа можеш да го приметиш, но добар умор. Сладки маки, како се вели тоа. Поминавте едно европско првенство, вие чинам имавте искуство и со младинците, ако не се лажам, на европското првенство, така што не ви беше вас новитет, но во секој случај ја направивте горда Македонија, значи нема зашто да, како се вели тоа, да жалите, затоа што не посрамотивте. Отидовте таму, не се предадовте, се боревте и не одевте по она логика, битно е или важно е да се учествува, току баш максимално дадовте се од себе. Резултатот, например, со Холандија 3:0, според мене не ја осликува она вистинска слика на теренот, која што беше. Па, прво, ќе се врзам со вас U21, пред 4 години, учествувавме у Полска за Европска првенство за младите категории. Тоа беше вистинско добро искуство, но ова со А репрезентација, знаеме колку е потешко да учествуваш, на кој квалитет се другите репрезентации, но и тоа го достигнувавме, е многу прекрасно чувство. Се поврзам со играта против Холандија. Мислам дека првото полувреме резултатот може да беше поинако. Ако имавме реални шанси да даваме првиот гол, примаме, мислам дека погрешка на студија и прв гол, но тоа не влијаше кај нас. Тоа мотивот сепак постоеше, се боревме до крај, но тие искуствата на тие големите екипи, мислам дека го направи своето. Па добро, а првите 20 минути беа неверојатни и целокупниот тек на надпреварот беше исто така неверојатен, иако бидејќи беше надпревар кој што немаше важност ниту за Холандија, ниту за нас, бевте растеретени, но првите 20 минути дефинитивно помина во наша корист, имавме статива на Трајковски, имавме гол за сантиметри од офсайд. Имавме фаул кој што самиот фудбалер на Холандија вели дека имаше фаул на Пандев. Колку знае судијата да ви извади од коло секој еден таков момент и не можам да сватам што се случува кај фудбалерот. Например, ние дома кога гледаме се нервираме по некоја пцовка ке летне, знаете, свири, нели гледаш, не знам колку вас може да ви измести. Знаете, тоа се големи надпревари со такви репрезентации, 3-4 судиски, онакви ситни провокации може да го дестабилизираат тимот. Па, прво, ние сме професионални и тие ситните работи не може да... Ама не ви нервира? Па, кога си сконцентриран тотален на игра, тешко да те изнервира. Иако се е полесно за судиите, има и вар, можеш... Тоа од без вар се може да примети дека беше чист фаул према гора. Но иако не го види тоа, може да асистенците да му помагаат. Не го види или не сакаш да го види? Па реално не знам што да кажам. Само можам да кажам дека тоа беше на наша оштета. И мислам дека и тој момент влијаше на нашата игра, на нашиот резултат, но сепак ние покажавме дека имаме квалитет, не дека е случајно. Прашам како футболер кој што веќе има искуство, настапувате во Унгарија, во МОЛ, Фенервахер, не се важен, го погодив, конечно, например, тој фаул кој што не го свирио на Пандев, потоа гледам дека нели се разви таа контракција од каде што падна голот, што долго го на центарот, Елмас чинам дека беше направеше фал. Малку требаше само за да го разнесе Мемфис. Па, сега... Имаше картон? Картон, мислам дека сигурно, да, но тој сигурно мислил дека на добриот начин да му помага екипата. Но ние бевме уверени дека очигледно беше фал према на... Кога да. И една брза контранапад. Ние сме виделе многу пати на топ 5 лиги, која екипа бил фаул, друга екипа дал гол, му поништија, да го враќа.
Но тоа не се, на, за жалост, не се случи на... Тоа е, дури и вар има сега. Дури и вар, што полезно. Ви се раде да се вратиме од почетокот. Пласман на Европското првенство, историски за прв пат, македонска сениорска репрезентација, го начнавте вие како млади у 21 репрезентација до 21 година во Полска, еве сега Букурешт, се си играо повеќе градови, Амстердам. Првиот на првиот. Имате ли трема? Трема ве фаќа пред надпревар? Не, реално после година дена веќе што се игра без публика. Аха. И воопшто не ме фаќа, пошто некој гледам на телевизија мене ме фаќа, не знам. Трема не, нормално дека не, тоа е фудбал. Аха. Не е прв пат дека играме со публика, но емоции има, реално. Аха. На ваков надпревар компетиција за прв пат кога учествуваш. Знаеш дека сонуваш од детство такво нешто, да. И ти даде Господ можност да играш. Да. Тоа нормално емоции има. Но дур надпревар како што идат минутите, тоа веќе иде од кај нас емоциите. Но пак е преголемо задоволство. Тоа дефинитивно, да. Да играш на такво ниво, да представуваш држава кај си раснал, кај си роден, преголемо добро искуство. Задоволни сте? Задоволни реално од резултатите днес. Ние знаеме што квалитет имаме, што можеме. Барам наш приоритет беше да поминеме групи. А можеме? Наравно дека може сме покажали. И пак ќе кажам судиите на пример, и за Австрија, е можеби и со Украина имаме ние шанси, но со Австрија точно како да знае судиите кога треба да имаше малце како не знам како да кажам, мали моменти, ситни моменти, тие ситни моменти може ли да ви извадат од колосек? Колку и да колосек не, па може да ти оштетат многу. Ситните работи може да ти оштетат многу. Имаше са алиби не можам да најдам, пошто джаби се и да најдам алиби, да се фаќам по судиите. Но тие мали ситници некогаш може да ти оштетат многу... Не, затоа што знаете кој е впечатокот, дека отидовте и игравте машки, не се посрамотивте, не посрамотивте, не се предадовте во ниту еден момент, особено оне дел со Украина, па дури јас ке кажем и со Австрија, ние со Австрија примивме, ако можам условно да кажам, лесни, наивни голови. Да, баш така. Со Холандија се носевме неверојатно. Предходно во квалификација победивме Германија. Ова значи дека оваа репрезентација има сила да се носи и со големи репрезентации. Па, реално има. Сме покажале многу пати и на младински категории, кога игравме против една силна Франција, Украина, со у група бевме и на крај ние завршиме први. Да. Дури тоа... мислам дека и Мбапе беше тоа, така или не? Играше Мбап... во репрезентација, играше, ама не дојде. Али сите поло тим што Франција, за Франција што настапува сега, ага, беа порано у 27. И тие знаат колку како помина тука у Скопје, исто таму у Франција. Тоа покажува дека имаш квалитет. После тоа кога се врзивме со да кажем, искусните играчи у А репрезентација, тоа ни даде уште поише квалитет. И сме покажале многу пати дека квалитет постои, капацитет постои у ова репрезентација. И, наравно, со големите репрезентации сме носили рамноправно, поготово тука у Скопје и некои пати подобри сме били од нив. И после тоа, утакмицата со Германија, тоа беше нешто неверојатно, да кажам, да. И мислам дека треба да веруваат на ова генерација, квалитет има и може да се носиме со, а да не кажам, со најдобрите у Европа. Вака навијачки, ама лаички на Фейсбук, ако Германија ја победи Португалија 4-1, тогаш ние треба да ја смачкаме Португалија. Колку 8-4. Така се правиа математики, но имате ли
на пример кога играте со силни репрезентации, во смисла на силни репрезентации на големи имиња. Иако вие веќе настапувате сите постојански првенства, но како изгледа подготовка на, на една тактика? Доаѓа селекторот и ти вели: Висар, ти го чуваш Депај, карикирам се. И ти се спремаш нешто посебно или како оди процедурата, постапката? Па потоа претпоставувам ги гледате на преварите на нормално кога иде шефот. Прво го анализираме како тим, но ние тоа што го имаме се спреми како со Лихтенштајн, како со Германија или со Оландија. Со сите, со секој исто, така? Исти приот имате, Да, исто се подготвуваме, не ги различуваме репрезентации. Знаеш зашто? Затоа ако игра со Лихтенштајн, например, некако по-психички се растретена, ако ти дојде Германија сега и ги гледаш наредени Гундоган, Тони Крос, не знам, Нојер и така натаму, и малку... Вау, не ти пак е страф? Страф не, далеку од тоа, но нормално, кога ги слушаш ти имиња, што имат тие супер звезди, да кажем, на, еве, на Германија, нормално дека имаш поише мотив. Но, пак да кажам, ние сме професионални, представуваме држава, ова е, не можеш ти, например, да викаш, играме со Лихтенштајн, ајде се лагано. Да, малку полабаво така. Тоа, и сме покажали, не сме имали проблем, поготово со овие мали екипи, не сме имали проблеми до сега. Но тоа е знак од професионалност. Затоа што кога ќе се опуштиш, па тога се случи и оној пораз со Андора што го имаме, смеваме или не, такви неславни моменти. Да, па тоа е фудбал. Но конкретно, например, имаш един набој, психички позитивен набор, на пример пред првиот натпревар со Австрија. Како оде подготовките? Како се одвива горовам подготовките внатре, не на терен. На пример, ти го чуваш тој, ти го чуваш овој, ти оној. Како изгледа тоа? Доаѓа шефот во собликувална и прво кога се утврдуваат првите 11? Па, нормално ние не се спремаме 3-4 дена тактички пред противник со кој играме. И горе-доле еден ден пред надпреварот, тоа официјален тренинг што го имаме, 90% се знае кој ќе игра и на кој начин ќе играме. И нормално после тренинг се припремаш психички, како импровизација. Кога ти кажува шефот, во случајот селекторот на тебе, дека ќе биде задолжен за тој и тој играч? Па, ние тимски дух, до сега, тоа што сме имали најака страна, било тимска игра, тимски дух. И, например, немаме ти, Висар, кај очуваш Арнаутович, било кој. Нема таква, или има некоја таква поделеност, но тоа не значи дека ти само за тој си задолжен и сега требаш рака. Тоа што не красеш имаш некој на кој што треба да вдимаваш, така, например, што е интересно кај украинците кога гледам и кај сите. Кога Пандев ќе ја земеше топката, тројци играчи во моментот стигнува. Ако еден задолжен, тројца стигнува околу него. Па тоа е тим си ду, тоа нормално, кога зима топката е најдоброто, например, еве, кај нас Горан Пандев, и играчите друго се, како, го видат, го гледат играч. Не можеш тако лесно да оставаш, пошто сите ги знаат квалитетите на противникот и не можеш толку лесно да ја оставаш так, да играш. Се разочаравте ли после Австрија или не? Од резултатот, да. Да? Да. И знаете дека Украина, истите знаете дека Украина мора да виде на се или нешто. Оваа репрезентација има потенцијал и имаше потенцијал да оди еден чекор понапред, тоа и беше целта некој која што е замислена, меѓутоа нема да кажем јас ни искуството, пак ќе кажам дека ајде, ако сакате ни искуството, вие видите ни искуството за прв пат учество го направи своето, меѓутоа сепак нема пак ни целата вина да ја префрлам на судиите, но оново каде што требаше да одигра и заврши работа. Украина, не знам, мислам дека нема ни да се квалификува ни да оди понатаму, ако не се лажам, како трето пласирана. Како одеа подготовките за тој натпревар со Украина? Па прво, ние, како што бевме психички малце доле, што ние очекувавме да добиеме со Австрија,
И после тоа не следуваше Украина. Го анализиравме противникот. Мислам дека прво полувреме не бевме на високо ниво. Примивме два ефтини гола. А друго полувреме беше сосема инако. За Украина зборувам. За Украина. Друго полувреме. Што ви кажа на полувреме? Например, првото полувреме, да, се согласувам, беше слава, примивме два наивни гола. И што се случува во тоа на полувреме? Као да не бевте тие. Во прво полувреме, она како велат, како олово на лозите, некако тешко се. Бевте свесни за тоа? Дека ја нема таа игра во прво полувреме? Да, да. Па бевме многу свесни за тоа. Uh-huh. Може емоциите влијае на у наш тим, но второ полувреме, после тоа полудето. Што ви кажа на полувреме? Па прво го менјавме формацијата. Добро, тоа да се види. И мислам дека тоа влијаше највише. Ага. И после кога гледавме дека може слободно со овие со овој тим да се надигруваме, да играме многу по нападачки, по офанзивно. И тоа мислам дека сега доволно не беше, пошто не извадивме добар резултат. Но ама тоа, ако дадахме уште еден гол, убеден бев дека ќе победиме со 3-2. Многу близко бевме, многу близко бевме, но на жал не успеавме на тој другиот гол, што ќе беше за украинците голем шок. И ако сме знаеле ние така да се враќаме, и со Романија, во сред Романија губевме 2-0, па за 5 минути се вративме 2-2. Но овде беше таков набојот, каде што ние сите во публика, бидејќи јас го гледав тој надпрва, сите велевме, ако уште еден гол падне 2-2, тука е неки ќе загуби. Па имаше моменти, поготово прво само што почна второ полувреме, има мислам дека Деми имаше многу добра шанса. Да, Деми имаше шанса. Прилика за и во прво полувреме за сантиметри го делија Пандев од оној лоб кој што го направи, да. Офсайд. А некој ти остана должен онака за лакт за старт, некој кој не со намера никогаш не со намера никогаш не идам. Но има тоа во фудбалот, нели, двајца кога така па ќе се порано има, но сега малце е потешко, пошто од вар не те пушта да направиш ништо. Па добро, може да ги провоцираш, например, Лиовски е мајстор за тоа, он си ги провоцира овака, ги нервира, ги вади. И тоа е дозволено во футболот, тоа и во Англија исто тоа го прави, па тоа е дозволено. Тоа го прават многу поголеми играчи од нас, но зашто не да ние да не го правиме тоа. Со кого ти беше најголем проблем да чуеш? Кој ти беше најголема мака? Различни играчи. Кога ќе видиш контра, што помислиш? Вие турица, тие идат пет. Различни играчи. Украинците беа на сила и австрийците. Ага. Австрийците на трка. Знаеме што менталитет има тие. Украинците сосема друг менталитет. Тие поише снага. Mm-hmm. Холанджаните тотален друг од овие. Технички, брзи, но нормално. Со холанджаните мислам дека бил потешко него од овие две првите утакмици. Mm-hmm. Се знае квалитетот, каков играч, колку вреда тие. Добро, тоа не мора да значи многу во смисла на тоа што кога вие како репрезентација функционирате како едно семејство, некогаш и не мора да значи многу звезди дека ќе има успех. Така направи Реал Мадрид. Е, секогаш за пример ги земам кошаркарите, тие беа баш функционираа како едно семејство и стигнаа до полуфинале. Нешто слично на вас ме потсетува. Вие бевте Under 21, потоа дојдовте овде, се прилагодивте, се клопивте со релативно постарите и направивте еден неверојатен резултат, тој пласман на Европското првенство. Заврши сега е зад нас, нешто ќе одморите или продолжувате со клубски обраски, некако не ви е набиено многу темпото. Како го доживеавте моментот со Ериксен? Затоа што вие практично играте првенство, играте купови, па вие немате време ни дома да си дојдете, така? Ти кога си дојде дома се направи свадба, тие 4-5 дена, ако не се лажам, свадба. Семена весела во кругот на семејството и предпоставам веднаш на подготовки. И сега, ако отидеш на одмор неколку дена? После короната, 2-3 месеци кога се одложија сите утакмици, и имавме еден календар, поготово овие што играат топ 5 лиги, имаат еден набиен календар на секој. Да, убиствено беше.
и беше многу потешко и некој фатил корона, некој не фатил, тие потешко го доживаа тој период. Но навистина беше многу густ. Секој трет ден утакмица и некојаш сака и главата да се одмори. Да се одмори. Но сега после ова европско првенство имам некои денови. Колку одмор имате? Седум дена. И мора да се приклучам. Тие веќе почнати со припремите. Екипата веќе е почната? Да, почната. Кој место завршувате сезона? Ние завршиме трето и... Пак играте Европа? Да, играме Европа. Играме со Арарат од Арменија. И се надевам ке иде како... Како ти во Унгарија? Како? Како ти е во Унгарија? Унгарија добро. Има топ инфраструктура, топ услови. Кога гледаш, не е далеко од Македонија, но... многу голема разлика. Јас сум изненадувал што услови има тие и што квалитет има. Колку се далеко од нас? Па, како лига многу? Како гледа, лига... Иако немаат некои клубски резултати во поново време? Задните години имат и клубски резултати и репрезентати. Дебрецин нешто играше лига? Ференцварош игра са и Мол Фервар игра у Лига Европа. Но мислам тоа е се до инфраструктура, до условите. А во плата разлика? Да не правиме муабе за тоа, така? Да не правиме муабе, да. Толку се напред од тие унгарците? Многу. Може да приметиш на секој спорт. И на ракомет. Да, ракомет и футбол гледам да ги инвестираат. Инвестираат многу. Многу. Вие дојдовте вчера и кога утре одите на одмор? Заду утре иде. Па дома нема да се видите малку. Па толку не пушти. Ве фаќа ли носталгија? Малце да. Некогаш да ми фаќа, но... А ја не сум многу далеко, сега многу полесно. Взимаш Вибер, Фейстайм и... Добро, да, ама не е тоа. Добро, додуша Будимпешта и близко е. Ајде, своје време имавте и македонци кои што играат таму. Сега не знам дали остана, Бобо Николов беше, па тој... Да, за мене нели волеќе, сам сте вие сега таму или има уште некој? Моментално мој клуб сум сам, но има доста македонци што играат у тоа лига. Са баш се приклучи еден млад играч од Пандев, дојде таму. Интересна лига, да кажем, интересна лига за македонците фудбалери. А публика има на стадион? Не сум следел унгарска лига, освен она што ќе видам на Лига Шампиони, ќе кажам. Дебрецин, Ференцвараш и оно нормално, каде што вие настапувавте, нели, Мол предходни и Николов таму беше. Да. И тоа. Ќе одморите малку, па се ве чекаат оние натревари, односно натревари. Да, натревари. Натревари. Клубски натревари. И што мислите сега? Како понатаму? Веројатно ќе имате нов селектор. Пандев се повлече, прочитав некаде дека и Тричковски и Крстевелковски се повлекуваат. Има некакви промени, некаква промена во концепцијата? Па тие... Тешко го прифативте, ја прифативте таа одлука, до душе се. Пандев и самиот веди си го знам телото и веќе не можам, толку е, но... Па прво ми беше чест и задоволство да разделам саблокувано со такви играчи, поготово со Пандев, кои сите знаат што човек и што квалитет поседува. Но фудбалот ги има овие ствари. Мора да се види, да се гледа напред, да правиме, односно тие ФФМ знаат подобро работите, ја не можам да се мешам. Тие сигурно ќе одлучат за најдоброто за фудбалот, за најдоброто за фудбал. И се надевам да само да продолжиме со добри резултати. Тоа го посакувам. Доаѓаат квалификации за светско првенство. Тоа се оние топ резултати кои што ние ги направивме. За малку не избега бот во Романија, но имаме 3 бода од Германија и уште една победа со Лихтенштајн. Ерменија и Македонија на врвот на табелата. Можеме ли на светско првенство? Нема да кажем десеткувани, но без Горан Пандев, колку психолошки тоа може да влијае кај вас? Па нормално, тоа и квалитетот и која збори капитенот мора да слушам. Се надевам дека брзо ќе најдеме замена, иако е многу тешко за таков квалитет да се најде замена. Но
мора да, да идеме на тоа нашето, тимскиот дух. Пак. Да не прекраси, да. И да гледаме надпревар од надпревар, не да правиме калкулации. После три надпревари, што ќе правиме, мора да идеме надпревар од надпревар, да освоиме што, што е можно повише бодови и на крај, на крај да се прави математика. Можеме на светско? По зошто да не? Има квалитет, имаме добри, имаме добри резултати, календарот е наш фавор. Mm-hmm. И се надевам дека... Како е сега ние во септември, ако не се ладам? Така, да, играме дома со Арменија, гостуваме Исланд и Романија мислам дека дома ни. Па тоа е фин, мислам дека тоа може да ги оцрта колку толку контурите, особено Исланд и Романија. Ке биде многу одлучувачки овој септември од... Mm-hmm. Септември и утакмици. И ако освоиме добри резултати, ќе има преголеми шанси. Јас ќе ви посакам да направите добри резултати. Имате понуди после Европското првенство? Уште не, уште не. Или тоа не се кажува? Па и не се кажува, ама искрено уште не. Затоа што ние читавме дека скаути доаѓале, дека гледале, надгледувале и така натаму. Има ли некој желба Висер Мустоју каде што сака да заигра, каде се гледаш? Па нормално, сите кога почнат фудбал сакат у топ 5 лиг. За кого навиваш во Вистар Мустоју као дете? За најдобрите, за Реал Мадрид. Па добро, јас сум за Милан. Не знам за тоа прашувам кои се најдобрите. Сега тие тоа е друг левел, но секој дете кога почнува нормално сака у топ 5 лиг. Тоа е приоритет. Но се надевам ќе искочи нешто добро и секогаш човек сака нови предизвици, да. И ќе гледаме што ќе биде на крај. Добро, ќе следиме, ќе видиме што ќе се случува. За Вардар ти е криво малку? Бидејќи беше дел од Вардар? Да, бев дел од Вардар на најуспешната генерација, период од клубот. Крив, ми е жал за фудбалот прво Македонија, пошто не треба таков голем клуб да испадне од лига, но не знам што се случи. Се надевам ќе биде прво за фудбалот во Македонија добро и нормално и за Вардар. Последно што прочитав дека како Фенербахче биле заинтересирани собствениците, тоа е од вчера вест, некоја по порталите, да го купат Вардар и да биде како онлайн, ако можам така да кажем, погон практично на Фенербахче или каде што се праќаат тоа за калење, што ви се рекло. Но тоа е тоа е. Мустоју, благодарам што одвои време во твојата набиена агенда, бидејќи имаш уште денес и утре за утре одишни одмори, потоа назад на клубските образки. Посакувам многу успех на репрезентативен план, на клубски план, настапи на светско првенство, редите ги така, светско, европско и така натаму и така натаму. Најбоже, фала ви многу. Бидете горди, ја направивте горди, не направивте горди сите нас и покрај тоа што се враќате со три порази, тоа ништо не значи, затоа што самите резултати не го говорат. Оние кои што гледат и кои што разбираат фудбал знаат дека одигравме онака како што требаше, но тоа е фудбалот, некој мора и да загуби. Благодарам уште еднаш. Фала ви многу. Беше ова Висер Мустоју, репрезентативец, нашиот дефанзивец во фудбалската репрезентација на Македонија. Останете со Студио 10. Од спорт се селиме малку на политика, таму е исто така поприлично интересно. На скайповска линија следе наш гостин, политичкиот аналитичар Алберт Мустоју. Бидете со нас.